Сојузот на училишен спорт Битола традиционално ги додели наградите за училишни спортски надпревари кои што се одржаа во 15 категории на основните и средните училишта од Битола. Во училишната лига биле вклучени 3000 ученици кои се надпреварувале во разни дисциплини, а наградите беа доделени во основното училиште Климент Охридски. Во сите спортови, во фудбал, машки, женски, во сите категории, фудбал, машки, женски, кошарка, бојка, ракомет, пинг-понг, шах и атлетика. Исто во организација на општината, од втора година поред организираме и лиги училишни во основните и во средните училишта. Во основните, оваа година, имаме лиги во фудбал и во кошарка женски, а во средните имаме ракомет и одбојка. За тоа колку е значајна поддршката на училишниот спорт за понатамошен развој на децата при професионалното ангажирање во спортот, Трампевски вели дека тоа се докажува преку освојувањето на 7 први места на државните надпревари. Голем дел влијае овој спорт, овие лиги и општо општинските надпревари кои што се одвиваат, од тука произлегуваат голем дел спортисти кои што понатаму продолжуваат со спортување. Воедно сите истите овие надпреварувачи настапуваат и на државните надпревари. Оваа година може се пофалиме со 7 први места во државните надпревари. Покрај програмата на Федерацијата за училишен спорт, Општина Битола ги финансира и Општинските училишни лиги, со цел децата кои што не се занимаваат во одреден спорт да се вклучат во активностите на училишните лиги.